Македонскиот кандидат за Оскар, Трето полувреме, на режисерот Дарко Митревски, синоќа за прв пат беше прикажан пред публиката во Центарот за култура Бели мугри во Кочани. Овој пат на новата дигитална опрема што Националната установа Центар за култура Бели мугри ја доби како донација од Владата на Република Македонија и Филмскиот фонд на Македонија. Филмот Трето полувреме ќе гостува во Кочани секоја вечер од 20 часот сѐ до 9 декември. Цената на билетот е 100 денари. Главните улоги ги толкуваат Сашко Коцев и манекенката Катерина Ивановска. Освен нив, во Трето полувреме со свои актерски креации се присутни и артистите Раде Шербеџија, Рихард Замел, Емил Рубен, Тони Михајловски, Горазд Цветковски и уште неколкумина реномирани актери. Филмот Трето полувреме на Дарко Митревски е македонски кандидат за Оскар и според кажувањата на директорот на Кочанскиот центар за култура Коце Стојменов, доколку постои интерес кај публиката, ќе продолжи и неговото прикажување и по